Институциите под контрола на Зоран Заев покажаа дека се подготвени да го погазат уставот, да ја погазат демократијата. Државниот инспекторат за локална самоуправа, по налог на Зоран Заев, вчера крајно скандалозно донесе одлука за да го попречи одржувањето на референдумите во општините по прашањето за отворање на кампови за мигранти со цел да му удоволи на Зоран Заев, за да го спроведе својот акциски план и да го спаси од соочување со волјата на граѓаните. Ова е директна потврда дека владата планира доселување на мигранти. Ова е исто така голем срам за македонската демократија. Зоран Заев ја повторува практиката на СДС да му го одземе суверенитетот на народот и да ја киднапира државата и институциите за свои партиски интереси. Зоран Заев и СДС ја повторуваат својата матрица дека некои прашања не заслужуваат одговор. Референдумот претставува најчист облик на демократија, кај што граѓаните непосредно се изјаснуваат по прашања кои им се во директен интерес. И оттука, крајно апсурдно е одбивањето на владата дека референдумите не треба да се одржуваат во ист термин со локалните избори. Овој термин е единствениот логичен и рационален и е на ист трошок со изборите. Единствено објаснување на оваа недемократска одлука е стравот кај СДС од сопствениот народ и од неговото мислење. За ова потценување на својот граѓанин, за ова погазување на уставно загарантираното право и за погребувањето на демократските принципи, СДС ќе биде сурово казнет од својот сопствен народ. А казната ќе му биде испорачана на 15 октомври. Ви благодарам.